Блокади со земјоделска механизација најавија жителите од целото Тепавци, ако надлежните не најдат решение за локалниот пат, по кој сега минуваат камиони кои носат руда од површинскиот коп брод Гнеотино. Јагленат паѓало од камионите било опасно за минувачите, а од прашината им се уништувале земјоделските насади. Жителите предлагаат или да се најде нов пат по кој ќе се врши транспорт на јагленот од рек Битола, или пак да се асфалтира постоечкиот. Не можеме се разминиме, паѓаат грутки, може од по 50 и од по 100 кила. И ако падне тоа на кола, поке ние кај кадиме, кој ќе ми ја купиме на ова кола? Јас не можам да ја земам во живото, прв пат успеав да купам и таа да ми ја сокрашат сега. Одетме неколку пати кај градоначалнико, дури си има мака, тие му врага неколку дена низ новаци, си ја викна полицијата, си ја ги стопира, си, за 2-3 дена успеја одма му направија пат покрај Содолка и да се додат директно во копот. Овај пат не подлежат, ја викат тие дека не подлежат под општината, немала ингеренција, општината бил републички, не знам како. И сега сака да го асфалтира долниот пат. Од Гнеотино до Стемто, до сепарацијата на Стемто. Ако не ги решат, ќе ги земеме, ние ќе ги стопираме. Ќе блокираме тука во село, во нашето село. Ни врва средина, ни сполето наше. Од општината Новаци, на чија територија се наоѓа ова село, вела дека предвидено било асфалтирање на овој пат. Локален патот е, ама подложен е доста на голема ерозија. Ние се трудиме како општина да вршиме санација на тој пат, ама тој пат треба да го асфалтираме за да биде трајно оспособен. Во програмата е влезен во локалните патишта, ми е овие други патишта што беа поприоритетни. Сега, бидејќи се отвори и копот за брод, тука на вистина му се стварат големи проблеми на локалното население. Има отпадоци на јаглен во превозо и имаме доста реакција. Но ова не е единствениот проблем на ова село лоцирано во близина на рек Битола. Невработеноста исто така ги мачи жителите. Барат вработување за најмалку двајца од селото како надоместок за штетите кои им се нанесуваат од комбинатот. Прво најдовме кај господинот Ралевски, беше директор, веде директор. После тоа беше и другиот, Конјановски, бевме кај Конјановски. И од тогаш до сега ништо немаме. Децата даваат барања, даваат молби, даваат барање, на секое барање се одбиени. Одиме до кај градоначалнико, отидоме пред кај директори, директорите не упатија кај градоначалнико. Отид наберно дека тој. И сега ние бараме да се вработат децата. Децата, најмалце, двајца души од нашето село, и мислам дека за 800-900 души вработува рек моментално и за двајца, ако нема работно место, мислам, не е нешто во ред. Љупчо Петревски е татко на три деца кои наскоро треба да почнат да одат на училиште, но во селото веќе со години не се изведува настава. И затоа барам што е можност најбрзо школа да има во село. Иначе други школа околу кај нас во други села има далеко на 15 километри и плюс таму е пато блокиран, не може да и школаваме деца таму да и носиме. Иде зимно време, пред тоа така имаш дечињата изева со комби и не ја редовно да изева една ќе изземи или пет пати во месец. Ја однеси на школу, по цело време седа дома ради снега, ради патоите што нема. И затоа барам се ово да се отвори школа. Ако не треба да испродам, имам 400 овци, 100 говеда, треба све да испродам ради децата, морам да одам Битола да исколовам. Иначе децата го сум така, на ова време, мисла дека е срамота. Од општината вела дека во програмата за работа за следната година ќе предвидат превоз за децата до Централното училиште во Новаци, но исто така имале барање до Министерството за образование за обнова на постојната училишна зграда во Тепавци. Имаме скоро ево во три вакви рурални средини во села во нашата општина, каде што имаме и поднесено барање за отворање на основни училишта. Ни беше кажано и беше иницијатива на Министерството за образование да насочиме во кој села можеме да отвориме училишта. Тоа се селото Долгобевци, каде што имаме околу 7 деца кои се школуваат од нашата општина, се школуваат во општина Могила, конкретно во Добрушево, и имаме во Рапеш, а еве сега и во Тепавци. Ако не можеме така да отвориме такви училишта, ние ќе организираме превоз за до Централното училиште. Од општината исто така објаснаа дека во 2011 година ќе предвидат изградба на систем за водоснабдување, затоа што токму недостигот на вода за пиење е уште еден проблем со кој се соочуваат жителите на селото Тепавци.